Dobar den. Сите ние имаме потреба од зачин во нашиот живот. Зачинот е храна, активности со кои си го зачинуваме животот, некогаш тоа е излегување и танц со пријателките, а јас денеска ви подготвив исклучително зачинет рецепт. Денеска ќе подготвиме индиско зачинето кари, односно ќе подготвиме пилешко месо во кари сос. Карито како потекло е индиско јадење. Потекнува од кари листови кои се подготвуваат традиционално во Индија, меѓутоа со текот на времето еволуирало во одреден прашок кој содржи неколку типови на зачини, а ние денеска ќе го потребиме сите. Ќе подготвиме прекрасно кари со пилешко, ќе го испечеме во рирна, ќе подготвиме прекрасен ори со шафран, вкусови кои совршено одговараат еден со друг. Се надевам дека ќе ви се допадне мојот избор, а вие ќе се обидете да го направите дома и ќе биде дел од вашето секојдневно мене. Се гледаме во кујната. За сите љубители на зачинета храна, овој рецепт е еден од најубавите кои може да ги направите. Ви кажав дека денеска сум расположена за многу зачинета храна, а тоа ќе ви подготвам едно пилешко кари. Пилешкото кари веројатно си го правите сите по дома, имаме веќе готови зачини во маркетите кои се кари, а карито зачините готови кари имаат внатре мноштво на зачини како коријандери, како шафрани, морско оревче, еден куп зачини за да го добиете тој автентичен вкус на карито. Јас денеска ќе се обидам да ви го направам користејќи кој тој нели мешан зачин, меѓутоа да додадам уште некој мој зачин за да го направиме уште по зачината. За да го направиме нашето пилешко кари, ќе искористиме 3 парчиња стек, ќе искористиме 3 компири, бидејќи сакаме да имаме таа кремаста структура внатре, ќе ставиме кокосово масло и мноштво на зачини, ќе го послужиме со убав бел ори со шафран. Најпрво, за да можеме да го направиме пилешкото кари да биде сочно и убаво, ќе го маринираме само додека го запржиме компирот, бидејќи сепак тоа ќе се вари долго. Ќе земеме една кисичка за маринирање и пилешкото ќе го исечеме на коцки. Големи парчиња бидејќи долго ќе се вари и долго ќе се подготвува. Најпрво малку ќе го пропржиме горе на плотната, потоа ќе го ставиме малку да се запече во рерна. Карито во суштина не мора да го запекувате во рерна. Меѓутоа, јас го сакам така малце подгорено од озгура и сакам така кога го ставим убаво врз бел орис. Не дека е правило. Значи го сечеме пилешкото на куцки. И ќе го ставиме во кисичка за вакумирање. Моите милени кисички. Сега почнам да ги рециклирам. Некако ми дојде многу неетички да произведувам толку многу отпад само заради чукање на еден зачин и почнам да ги мијам и да ги рециклирам. Правете го вие тоа дома. Да ја штитиме малце природата. Значи ќе ги ставиме во кисичка и внатре ќе ги додадеме зачините. Прво го ќе посолиме. Ќе ставиме карамфилче, ова е мелено, околу една лажичка му доаѓа. Ќе ставиме кафеав шикер, 2 лажици. Ќе ставиме куркума. Малку морско оревче. И на крај мешавината на кари. Тука имам, мислам, дека бибер, ким, коријандер, буквално сите оние индиски убави зачини. Ќе ставиме баш убава количина. Божествена мириса. Ставиме малку масло. И сето тоа убаво ќе го смасираме. Опа. Ќе да ги прими сите вкусови. И ќе го оставиме додека ги подготвиме компирите и сосот за кари. И го ставиме малку, 10 минути, сосама доволно. Дури да не го измаринирате, со варењето ќе ги прими зачините. Додека нашето пилешко се маринира, ќе го подготвиме сето она што станува да се стави во карито, а за тоа ќе загриеме околу 2-3 лажички масло. Можете повеќе ако сакате помасно. И ќе пропржиме 2 млади кромичиња на кропчиња.
не мора да се ситно исечкани, бидејќи ви требаат парчанца во карито во таа мазна структура. Со се перцата. Би сакала да ви кажам дека за производство на маслата брилјант се користи најсовремена технологија. Автоматизиран и оптимизиран процес кој му обезбедува константен квалитет на маслото. Полнењето и пакувањето се вршат комплетно под заштита на инертен газ, што му возможува на маслото голема стабилност и долг рок на употреба. Го пропржуваме кромитчето и додека кромитчето се пропржува, ќе ставиме 4 чешниња лук. Ќе ги сецкаме ситно. Каритот има многу лук. До сега сигурно сватите дека лукот ми е една од омилените состојки во мојата кујна. Доколку не го сакате, заоставете го, ама ќе пропуштите навистина голема задоволство. Под лукот имаме и голем бенефит, знаете дека има огромни антибактериски својства, не штити од настинки, од грипови. Нашите баби и дедовци се лечеле со лук, буквално ги пиеле како апчиња, бидејќи содржат многу антибактериски состојки. Посебно во есенски зимски денови. Да се пропржи. И го пропржиме кратко. И додека се пржи, ќе изриндаме еден палец гјумбир. И треба таа лута нота и остриот вкус на гјумбирот. И го изриндаме ситно, доколку сакате можете да го ставите во блендер. Доколку не сакате да ги имате тие дрвенести структури на гјумбирот, јас ги сакам. Сакам кога секоја залч има различна текстура. Ето го нашиот гјумбир. И на крајот едно чили пиперче. Не може кари без луто пиперче, внимавајте кога ги работите со чили пиперчињата, посебно доколку дојдете во допир со семките и со жилите. Таму е лутината. Ќе го иситнеме, ќе го иситниме ситно. Ќе ставиме малку од семките. Сакаме тој лут вкус да се појави во карито. Ќе го пропржиме. Ќе додадеме уште малку масло. И го додаваме пилешкото кое ни се маринира некое време. Доколку можете да го оставите претходно, би било одлично. Пилешкото ќе ги поприми сите вкусови мириси на зачините кои доаѓаат. И го пропржуваме во врелото масло. Но што на мириси, феноменално. И го пропржиме неколку минути, 5 до 7 минути, додека не обели, односно додека не почне процесот на готвење, потоа ќе додадеме компири и малку од тоа што треба да го направи сосот. Бидејќи сакам да ги задржам сите зачини, се додаваат во сосот околу 2 лажици јаболков оцет. Јас ќе ги ставам во мојата кесичка, за да ги соберам сите зачини. Не сакам ништо да се фрли да заврши на страна. Го додаваме оцетот. Се сеќавате дека ставивме 2 лажички шекер. Шекерот и оцетот ќе се неутрализираат и ќе се добие прекрасен сос. А оцетот ќе го развари пилешката, ќе го направи исклучително меко.
Ева нашето кари како го добива веќе својот изглед. Треба да е така да има интензивна жолта боја како ќе добија од зачинот кари од куркумата. Мириса перфектно. Ќе го оставиме да се пропржи, а за тоа време ќе ги додадаме и компирите, бидејќи компирите самите ќе пуштат дополнително скроп, ќе ги ситнеме ситно, бидејќи сакаме да бидат како мали залчиња, меѓутоа повеќе сакаме да направат една каша околу карито. Ако не сакате, апсолутно можете доколку сте на нека диета или не конзумирате заедно скроп со протеини, апсолутно може да ги заставите. Јас ги ставам бидејќи мразам да го згуснувам сосот со густини и со брашна. Најчесто ставам компири, банани и така некои зеленчуци кои можеме да ги добиеме со кои можеме да добиеме густина на чорбата и на сосот. И ситнеме на ситни коцки. Ќе промешаме. Ќе го ставиме малку да се запржи компирот. Да почне процесот на готвење. А потоа ќе го додадеме сосот. За денешниот сос јас ви подготвив малку кокосово млеко. Доколку го немате, не мора да го направите. Значи, кокосовото млеко на вистина многу едноставно се прави. Постојат два начини. Јас денес ке избрав од свеж кокос. Мојот супруг има многу често навика, кога пазарува во маркетите, да купува еден голем кокос, кој најчесто не стои со месеци на масата и така е, некаква си декорација. А за да го подготвите ова кокосово млеко, се што треба да направите, да го отворите кокосот. Видете внимателни, некој користат чекан, некој користат нож. Јас користам и чекан и нож за да го отворам. Го рендате кокосовото месо. Ја користите водичката која е во кокосот. Малку го проварувате за да згусне. И на крајот го блендирате во блендер. Доколку сакате да биде така свежо и ровко, можете да не го воопшто на него проварувате, односно да не му ги уништите сите состојки. Исто така може да го направите и од оние пакулиците што се од кокосовото брашно. Само во блендер, малку вода и ќе добиете кокосово масло, млеко. Кокосовото млеко има тенденција да го згуснува сосот и во суштина традиционално се употребува во сите индиски јадења, односно кари рецепти. Ќе го употребам јас денес. А вие доколку дома немате, може да користите и традиционална копла која имаме секаде кај нас во маркетите. Ставивме една шолја кокосово масло, бидејќи сакаме да имаме прекрасен убав бел крем околу пилешката. Кокосовото млеко има баш неутрален вкус. Го има тој традиционален мирис на кокосот, меѓутоа во кари јадењата има баш неутрален вкус, како и хоплата за готвење. Ке го намалам и ке го оставам кратко да проврие. Околу 5 минути, а потоа ке го ставам во загријана рерна, за да го доврши процесот на готвење и да направи една така убава коричка до згоре. За тоа време ке ви го подготвам оризот. Знам дека компир и ориз е многу нестандардна комбинација, не често би ја употребила, меѓутоа не сакам да ви послушам со ова јадење леп. Бидејќи со толку малку љути и сладки сосови ќе изедете, ви ветувам кило леп. Затоа ќе ви подготвам бел ориз со шафран. Мислам дека прекрасно одговара во комбинација. За да го подготвиме оризот класично, неколку пати до сега сум ви покажала. Значи, за да биде ориз кој се двои, ќе ставиме една шолја ориз и 2:1 вода, односно ќе ставиме 2 шолји вода. Ќе го засолам за убаво да се ќе ставам убава количина баш гр сол, бидејќи после ќе го измијам за да го исчистам дополнителниот скроп. Оризот го покриваме.
Најпрви ринглата ја уклучуваме на најако, додека започне да врие уризот, потоа на половина ја намалувате, го покривате со капак и не го чепкате. Виветувам нема да загоре, доколку го ставите соодветниот соодност. Една шолја ориз и две шолји брашна. Ставате убава количина сол, бидејќи сакате да навлезе солта внатре, а на крајот ќе го избиеме и ќе му да дадеме од прекрасниот мирисен шафран. Кари веќе заличува. Го пропрживме некој си 5 минути и го ставиме во длабок сад за печење. За да го продолжи процесот на готвење, односно да го имате на крај повторно убавиот нели сос кој е таков кремаст и е направен од кокосовото млеко, ќе додадеме околу една и пол шолја, ќе видите само за да го преклие пилешкото, ќе ставиме пилешки бојон. Мојот сад захтева околу една шолја, вие можете од една до две шолји, ќе го ставите во редна, околу 20 на минути, ќе видите треба да се редуцира сосот, односно да го добиете повторно истиот крема сос кој го имавме и на ринглата. Доколку не сакате ова да го направите, ќе додадете само една шолја на ринглата, ќе го промешате и ќе добиете фантастично кари. Додека моето кари се подготвува, ќе му дадам 20 на минути, оризот исто така 20 на минути. На крајот јас ќе си испијам едно кафе и ќе се видиме на послужувањето. Додека нашето кари се подготвува, мојот ориз се свари. Значи, на истата постапка која ви ја објасни, ставате една шолја ориз, две шолји вода, сол убаво засолувате, на најако го пуштате, само во моментот кога почне да проврие, го намалувате, го покривате и го оставате. Верувајте, нема да ви се залепи. На крајот само ќе го промешате, ќе го измиете под убав млас вода и ќе добиете ваков ориз кој се двои, односно без скроп. За да добиеме таков бел ориз, ние се ќе ставиме малку шафран да го ароматизираме. На загрејана тава ќе ставам малку маслиново масло. Само малку. Кога тоа ќе се загрее, ќе го ставам оризот. Оризот е ладен, бидејќи го мијев под млас ладна вода. И го пропржам. Не му ставам сол. Не му ставам бибер, бидејќи не сакам да биде со парченца црни, него сакам баш да биде бел со убави црвени конци од шафранот. Шафранот ми е еден од милините зачини кои ги употребувам. Има таков сладка, субав вкус, а ја прави да прави храната да мириса божествена. Шафранот е еден од најскапите зачини кои можете да ги најдете. Ние имаме некоја поевтина варијанта на македонскиот пазар. Пред некоја година, од другарка која беше во Африка, добив оригинален шафран. Во моментот која ја отворив кутијата, целиот стан замириса на прекрасниот мирис на шафранот. Тоа беше ваша оригинален. Еве, колку ставаме. Само да имаме убави црвени конци, една лажичка шафран. Феноменално мирис. Ќе го исклучам. Толку. Оризот е веќе сварен. Само треба да го оживеете со малку масло и шафран. И сега ќе го видиме до кај ни е карито. Мислам дека е веќе готово. И врие во редната дата. Ете го моето кари. Моето кари е веќе готово. Оризот ќе го сервирам.
и од околу ќе додадеме нашето прекрасно кари. Ќе правам неколку ливчиња Макдоналдс, затоа што така ми се допаѓа. И ова е мојот предлог за денеска. Белори со шафран, со убаво пилешко кари. Се надевам дека ви се допадне и се надевам дека ќе биде дел од вашата кујна. А ве очекувам да ми се јавите и да ми пишете како што ми пишувате постојано. Многу ви благодарам заради тоа. Тоа ми помага цело време да се унапредувам, цело време да ви понудувам интересни рецепти кои не често ги правите во кујната, да ви нудам интересни комбинации. А ние веќе се гледаме во следната епизода на Маја готви.